Да, тоа е најавната шпица која што ви најавува дека во продолжение следува меѓународната анализа и која, ако не, моите колеги, ќе се тука се за нас за да ни објаснат за сите нови детали и вести кои што пристигнуваат од светот. Има ли за што да се зборува денеска? Секако, Александра, секогаш има, особено ова утро, има што да се изанализира. Андонович, добро утро и за тебе. Добро утро. Ја мислам да почнеме од она што веќе на големо се говори, а се говори во голем број на држави, мислам на сите континенти, е главна тема, тоа е нели оној наводен план за распоредување на 2000 француски војници во Украина. Е сега само да појаснам малку на гледачите, значи синоќа прво имаше од руски извори, тоа од високи обавештајни кругови, разузнавачки кругови, имаше протече информацијата дека наводно се подготвени се 2000 француски војници да влезат во Украина, а потоа на една од француските телевизии го спорваше еден пензиониран генерал кој рече дека Франција поседува доволно мок и сила брзо да ги распореди тие војници на реката Днепар и на границата со Белорусија. На граница Белорусија за да се спречи напад на Киев, а на Днепар за да се направи една тампон зона. Е, сега, од друга страна, ја сте бите прашал, значи, еден фронт кој е подолг од 2000 километри, што би направиле 2000 луѓе? Кој, да подсетам, Русите рекоа веднаш ќе бидат нападнати. Значи воопшто нема да ги. Проблемот у целата оваа приказна е што многу се најавуваше дека Франција нешто треба да се вмеша и ова и она, се најавуваше, се разбира самиот Макрон тоа го кажа. Оваа информација вчера ја погледав. Ова е ниво на спекулација се. Све е тоа спекулација, мислам дека тие 2000 војници, ајде сега не мора сме војни стратези. Не да се 20.000 па разбирам да е нешто, ама 2000. Да, ја не знам и 20.000 дали може да толка фронтот, не сум стручен, нема да коментирам. Веројатно не може. Но... А тие 2000 војници можеби ќе имаат некаква хуманитарна улога, значи не борбена улога, бидејќи 2000 војници не може да направат ништо. Да се прецизира дека да се брани Киев и десната страна сега, на Днепр. Французите не успеа да ги одбранат своите традиционално неколку вековни колониални упоришта во Африка од руските паравојски, а не да го... тука имаш исто спекулација, да мора не да го и зошто Франција би го бранила Киев? Ја, тука не исто имаш спекулација дека наводно французите се заинтересирани за наоѓалиштата на таму имало некои благородни метали и неметали, посебно ураниум во околината на Запорожје, на историското Запорожје, не на областа Запорожје сегашна, да. Со што би се компензирале загубените наоѓалишта во Нигер. Да, но имаме информација дека русите почнале термоцентралата се извинам, Запорожје, во Запорожје да ја демонтираат, што е најголема нели термоцентрала, ми се чини, или нуклеарна централа. Нуклеарна се извинам, централа во Европа. И тоа се све спекулации, ние не ги знаеме овие информации, ништо не е потврдено. Сакам само за тие 2000 војници да кажам, тоа е мала бројка. Таа може да има некаква улога, не знам, полуспецијална, нели сабот, дали оние командоски операции и сето тоа, да. Но чим се најавувам, веќе се губи смислата у целата приказна. Не знам, јас не би, сето тоа е на ниво на спекулации, она што ти го кажа, што го рече Русија, дека ставот на Москва е јасен, дека во Украина не сме да има странски, официјално странски трупи, бидејќи неофицијално има. Има. Има инструктори, има платеници, не мора да носи француско знаме, има французи, има веројатно и руси, нели, овие што влегува партизаните руски во Запорожје, Путин вчера нареди и нареди на ФСБ, на нивната тајна служба, да ги фати издаиците, како што рече предавниците, и жестоко да ги казни, што само укажува дека веќе има некаква акција таму. Што се однесува до улогата на Франција, мене ми се чини дека сето тоа е повеќе
повеќе на ниво на спекулации и некакви политички поени. Оно што треба да го знаеме, што е последно и ново од синоќа и од утринава, е дека Германија испреке 500 милиони евра помош за Украина, што не е многу за оваква цела операција, дека Европската унија денеска расправа околу Украина, помеѓу останатото и за Босна, и дека Таурус, германските ракети, кои имаше разногласие во кабинетот на Шолц, ке се испраќаат, нема да се испраќаат, да потенцирам само Таурус, се проектили кои може да ја погодат Москва, толку знам. Она што можам да го прочитам. Според дометот. Да, според дометот. Меѓутоа, Русија се закани дека нема да гледа тек така на таа испорака и дека брзо ќе гледа и неутрализира. Оно што е од утринава последно што мене ми изненадува е дека и Токио, Јапонија планира нешто слично да направи, некакви проектили, не знам што да испрати, Москва им се закани дека доколку Токио тоа го испрати, дека ќе се соочи со последици. Значи имаме една, би рекол, реторика на не да само што нема крај на ова се, туку како да влегува у нова полоша фаза. И ќе додадам уште нешто. Од вчера имавме една изјава на ерменскиот премиер Пашинјан, човекот кој шуруваше со Русите во изминатиот период, па сега сврте да шурува со Западот, сака да влезе во Европска унија, во НАТО, па се случи онаа војна околу Нагорно Карабах и Азербејджан, каде што сега ја плати цената. Сега неколку села да, се спорни тука. Со што неговата влада и ерменците на некој начин не добија подршка од Русија, туку Азербејджан доби, па изгубија доста територија, бидејќи нели сакаат Европа да ги да одат во Европа, па тогаш Москва им кажа, ако сакате Европа, европјаните нека ве бранат. Вчера предупреди дека Азербејджан се заканува дека ќе дојде до нова војна, бара некои погранични села кои се стратешки важни за Ерменија, кои се на патот помеѓу главната рута кон Иран, кон Турција и кон Грузија. Тоа е тука има еден коридор кој е под ерменска контрола. Инаку, ако видиш картата, а од двете страни е азербејджанска територија. Да, азербејджанскиот лев дел, што се граничи со Турција, е ексклава практично. Не е копнен пат, нема. Тоа е резултат на војна која започне уште во 1988 година, додека Советскиот сојуз беше жив и здрав. Што излезе веднаш Москва, Захарова излезе порпаролката и рече дека ова што се случува таму нема врска со Русија, тоа е нешто измеѓу нив. Очигледно дека што не е заверување за разбора. Дека Кремљ го пушта низ вода, да. Пашањин. Не пушта низ вода, а да. За возврат Ерменија го замрзна своето членство во на така наречено азиско НАТО, каде што членува сите поранешни советски републики, меѓу кои Ерменија и Азербејджан. Ерменија си го замрзна своето членство. Ќе видиме тоа како да почнува да се некој да се обидува да направи ново жариште на војна. Тоа е све околу, тука во тој регион. Тука е Иран, тука е Турција, тука е Грузија. Знаеме Грузија како беше со Иранците, Иранците, имаше една изјава пред неколку месеци, не сум прочитал сега ништо ново, вклучително нели како закана за овој најнов конфликт помеѓу Азербејджан и Ерменија, кој вела дека доколку азербејджанците го прекинат коридорот со Ерменија, дека тогаш Иран ќе влезе во војна со Азербејджан, но тоа беше пред неколку месеци. Сега такво нешто не се. Не, Азербејджан не би требало да влезе со Иран, тие се исто шиити. Второ, Азербејджан има огромна подршка од Турција, а Иран и Турција имаат за сега добри односи, немаат. Не, но ова сепак веројатно тој коридор му е многу битен Иран. Не знаеме, ја повторувам, морам да се оградам бидејќи само можам да ги констатирам збирот на сублиматот на овие вести кон што може да оди. Генерално општата оценка, сакам да ја кажам и да се префрлам уште една мала тема која е пак нешто поврзана. Општата оценка е дека војната како да се распоредува за нова фаза која како да треба да дојде до некаква финална пресметка, само не би можел да кажам кој со кого и целта се знае геостратешка. Има 2000 француски војници. Па добро, тоа биде де факто војна помеѓу Русија и Франција. Јас лично не верувам дека дека Франција ќе испрати регуларни трупи, мислам на француски војници во француска униформа во Украина во овие моменти, бидејќи НАТО за сега не испраќа. Франција е дел од НАТО. Нема да биде да го активира членот 5 на НАТО. Бидејќи не е нападната Франција. Русија може тоа да го смета како
како обид за војна интервенција на Франција. Ме разбираш, како објава на војна, може секако. Така да ја лично не верувам, но ајде ќе видиме, многу работи не верував, па излегува такви како што излегува. Оно што сакам ми изненадија да, светските лидери. Па не само што ми изненадија, премногу беше невозможно тоа да се случува, не знам како да кажам. А сакам да го спомнам само тоа него зборувавме, заборав да ти кажам дека можеме и тоа да збориме дека Тексас со мигрантите, тоа исто така влие на овие председателски избори, ќе потсетам мигрантите кои доаѓаат од Латинска Америка, најповеќе од Хондурас, кои преминуваат илегални премини во Тексас, дојде до судир помеѓу републиканската државна влада во Сан Антонио, мислам дека е главен град, Тексас, и ваш... Остин е главен град. А, Остин е, добро, се извинувам. Ете... Седиште на... Па добро, кажу, седи владата, тоа е главен град. Да. И федералната влада на Соединетите Американски држави, предводена од Джозеф Бајден, дојде до судир, нели, помеѓу Тексас и... Како и секогаш, Тексас има проблем со федералната влада, сега мигрантски, законот за, за мигрантите. Да упростам, Тексас воведе закон со кој има право да ги апси мигрантите, бидејќи илегално влегувате, Вашингтон, федералната влада тоа го суспендираше. Инаку ќе подсетам, една од причините зашто влегуваат овие мигранти, зашто се дигна таа криза е обид да се смени етничката слика и многумина светски медиуми шпекулира дека тоа била идејата на актуалното демократско раководство во Вашингтон да дојде што повеќе да дојдат католици, тие латиноамериканците се повеќе до католици и да ги да го зголемат гласачкото тело, тие не можат да гласаат, се разбира, но ќе добијат симпатии кај латиноамериканците во Тексас да го компензираат ова што го губат како гласачко тело од страна на муслиманите ради политиката која Бајден ја води кон Израел и Палестина. Миграцијата секогаш зборувам условена... како шпекулација, се разбира. Тоа е шпекулација и веројатно и до некаде и точно се служи. Па добро, они велат дека на поголем временски рок католичкото население ќе го созбие мотив... протестантското кое е традиционално гласачко тело за на републиканската партија. Зборувам на подолг рок, да. А на краткиот рок е да се освојат симпатиите. Инаку мотивот секогаш го фокусира крупниот капитал на кој му одговара да дојдат луѓе кои за помалку пари ќе работат. Види сега проблемот што е? Проблемот само кратко. Најголем број има на сиромашни луѓе кои им преминуваат граница од Хондурас. Хондурас не е од вчера сиромашна земја. И секогаш преминувале граница. Ама сега ги пуштат? Ама зошто сега ги пуштат? Тоа е приказната која се обидувам да ти објаснам и да ја објаснам. Дури имаше и една информација која вели дека доколку тие би носеле оружје, легалните емигранти во САД, тоаш полицијата не би смела за тоа да ги уапси, бидејќи заспоредано е амандман славен во Уставот. Да, ама тоа се однесува на американските граѓани, не се однесува на овие граѓани. Е, сад, имало тука... некој судија кој пресудил во корист на некој емигрант. Јас би сублимирал, само и слободно би рекол, ова со мигрантите што се случува, ми наликува на оно што се случуваше во времето на Кастро, 60-те години, на Куба, кога во Мајами беше огромната кубанска емиграција, организирана, вооружена и го доживеа оној дебакал во заливот на свините. Да го скратам разговорот. Значи, така, да. Така да, ова нешто на тоа ми налико и затоа реков слободен ќе бидам да кажам, а ова го кажам врз основа на сето она што успеав да го прочитам и да го гледам, а и многумина светски експерти, па и американски го тврдат тоа, ја не тврдам, се разбира, но можам да пренесам што се зборува. Времето предвидено за овој наш разговор заврши. Повторно помина. Повторно помина. Интересно стана на самиот крај. Ке ги поканиме нашите гледачи доколку ги интересираат светските настани и случувања да читаат на Слободен печат. Тука е рубриката Свет, каде што ве информираме за сите светски случувања, а во продолжение на Слободен печат гледате тема поврзана со домашната политичка сцена, ќе се зборува за јавното размислување на граѓаните за изборните процеси. На оваа тема ќе разговара нашиот гостин Никица Корубин, независен пратеник, и нашиот колега Славе Младеновски, социолог. Домаќин на овој разговор ќе биде колегата Зоран Иванов. Останете со Слободен печат.